Под мотото „Информирај се и донеси одлука“, денеска во просториите на Младинскиот центар во Струмица се одржа трибина по повод месецот на превенција на болести од зависности. Настанот беше организиран од Црвен крст Струмица, како и претставници од Здружението за советување и лекување на лица зависни од психоактивни субстанци „Извор“ и членови од ЦВР Струмица. Целта на оваа врсничка едукација наменета за млади е заштита и превенција од актуелните зависности како што се алкохолот, дрогата и цигарите, како и информирање за болестите кои произлегуваат од нив. Денешниот собир беше сѐ со цел да се направи некоја превенција, тоест да се заштитат најмалите или некои наши врсници најчесто од некои зависности, како што се зависноста од цигари, од алкохол, од дрога, и мислам дека со помош на некои претставници од ЦВР и на Здружението „Избор“, кое што, нели, ги лечи тие зависници кои што се, добивме до знаење како треба да се лечиме, тоест да не посегнеме по исти субстанции. Мислам дека беше голема заинтересираноста, отколку едно класично предавање како што го правиме во школите. Мислам дека треба да направиме повеќе вакви собири, односно како трибини или дискусии. Ова не е прво предавање од ваков тип. Неодамна во Средното општинско училиште „Димитар Влахов“ во Струмица се одржа уште едно едукативно предавање на тема зависности на игри на среќа, кое беше наменето за иста целна публика.